Денеска во спортската сала во Кочани се одржа општинскиот натпревар по прва помош, кој секоја година се одржува во месец мај во организација на Општинската организација на Црвен крст Кочани. На натпреварот учествуваа сите волонтери од Црвен крст, а целта е да се обучат при употреба од укажување на прва помош. Црвен крст на Република Македонија, Општинска организација Кочани, денес го организира општинскиот натпревар по прва помош, кој се одржува во градската спортска сала во Кочани. На овој натпревар учество земаат девет екипи од основни и средни училишта од општините Кочани, Чишиново, Облешево и Зрновци, кои се натпреваруваат во укажување на техники, во укажување на, давање на техники за укажување на прва помош. Самиот натпревар е организиран со девет пункта, каде што на два пункта самите учесници се натпреваруваат во прва помош, еден пункт е за дисеминација и останатите пунктови се за забавни игри. Црвен крст сериозно работи на првата помош и првата помош е од витално значење за спасување на човечки живот и заради оваа цел редовно организираме општински натпревари по прва помош, каде што младите имаат можност да научат да укажуваат техники за прва помош и со тоа, нели, кога ќе се создаде реална ситуација, да можат да дејствуваат и да помогнат на лицата на кои, нели, им потребна помош. Оваа активност е дел од годишната програма за работа на Општинската организација на Црвен крст Кочани, кој се реализира секоја година во месец мај.